Денес разговараме со Македонка Митрова, моден креатор. Македонка, кажи ми колку време си ти во овие води? Здраво. Најпрво да се представам, значи јас сум Македонка Митрова, моден дизајнер. Во овие води сум веќе 4 години и со задоволство ја работам оваа работа. Од каде таа желба да се биде моден креатор? Желбата е уште многу одамна, значи од мојата 10-та година, кога првпат почнам да работам модели за моите кукли. Каде го стекна образованието во оваа област? Образованието го започнам уште од средно училиште, значи средно училиште во Никола Карев, моден дизайн. Потоа продолжив со високо образование во Бугарија, Благоевград, каде што работевме многу на уникатни модели и многу цртежи. Колку ја исполнува оваа професија на нашата македонка? Целосно, значи ова ме исполнува целосно, го работам денонојкино. Уште од пред 4 години почнав да се занимавам со оваа работа и ја работам со големо задоволство и ме исполнува кога моите клиенти ќе бидат задоволни. Како луѓето можат да стапат во контакт со вас и да си порачат некој фустан можеби? Во контакт можат да стапат со пристап на моето модно студио. И порачките се прават на лице место, значи тоа е през основа на тоа што тие сакаат или некои од нив бараат помош од нас, со што ние со задоволство им го понудуваме она што ние најдобро можеме да го изработиме за нив. Одлично. Колку време во просек ти треба да изработиш еден фустан? Па тоа во зависност од моделот. Типично за нашето модно студио е рачната изработка, значи колку што повеќе има рачна работа, толку повеќе време се работи моделот, што значи тоа зависи од самиот модел. Како се движи цената на твоите креации? Цените се различни во зависност од материјалите кои што ќе бидат избрани, во зависност од моделот, што значи цените се врз основа на тоа што бара клиентот. Секој моден креатор има и своја модна икона, а твојата е? Мојата модна икона е Зухаир Мурат, што значи ме инспирира. Стварно прави модели кои што мене лично многу ми се допаѓаат. Даш ми као луткица из трста, опеглана ноќу, опеглана дану, ципелице, блузице, комплетичи, шешири, баш је глупо бити за љубену даму. Помало си као дунја за ормара, миришеш без везе и ноќу и дану, и клепчићи, чешлићи, помадице, парфеми, баш је глупо бити за љубену даму. We'll be right back.
Јас сум облечена во една од креациите на Македонка Митрова. Од каде инспирацијата за оваа креација и дали работите сами? Инспирацијата за овој модел ми е од сезоната пролет-лето. Боите кои што се во тренд, значи жолтата боја е сега во тренд. Ги изработуваме заедно со мојата колешка, значи работиме во тим и благодарение на нашата заедничка соработка и разбирање ги изработуваме овие прекрасни модели. Изгледа прекрасно и навистина прекрасно се чувствувам во оваа креација. Верде Лис е местото каде што вашите соништа може да станат реалност. Во ова венчаница навистина се чувствувам изворено. Македонка, колку време ти треба за да направиш еден таков фестив? За заработката на венчаници, значи времето е многу подолго, затоа што повеќе има рачна работа, чипката е рачно везена, но за да го оствариме сонот на секоја невеста се трудиме и процесот на работа е наистина многу долг. Верувам во тоа. Се ногиме пред модното студио на Македонка, наречено Верде Лис. Од каде токму тоа име? Името во превод значи од француски, значи зелено а сладко. Тоа беше инспирација дека ние произведуваме нешто ново, всушност зелено, а сепак убаво, сладко и екстра за носење. Одлично. За крај кажи ми што е во тренд оваа сезона од модните парчиња? Во тренд се фустани од 60-тите или ова пастелни бои, светли бои кои што всушност секое лето се во тренд. Јас сум Македонка Митрова, моден дизајнер од Струмица и се гледаме на некој шанк во Звездениот град.